Благодарение на медиациските состаноци кои што ги остваруваме како параправнички со одредени гинеколози, според нашето истражување од 2015 и 2016 година е намалена за 28%, исто така некои гинеколози престанаа и да наплаќаат. Најчестите примери или искуства од нашата страна е тоа што во населението се соочуваме со незаконската наплата и ние сме тука да им помогнеме да изготвуваме, нели, како што и пред малку реков, индивидуални претставки кои ќе им помогнат да го остварат своето право. Исто така имаме и еден успешен случај каде што имавме случај со фантом лице и ја придружувавме до една клиника каде што била успешно премина со наша помош и породена со живо и здраво бебе. Најчестите правни проблеми што ги има ромското население тука се повреда на здравствените права од Закон за здравствена заштита, недоволна информираност во однос на потребната документација за здравственото осигурување, проблеми со незаконската наплата, посебно кај жените ромки кои што се во процес на бременост или во постпородилен процес, како и прашање од дискриминација во однос на здравството и, нормално, една од најбитните теми, која што е тесно поврзана со здравствената заштита, а тоа е социјалната заштита.